Непосветениот Зоран Заев го претстави договорот пред македонската јавност како ситуација во која нема победник, нема ни губитник. По неговите зборови требало да ја гледаме чашата како полуполна. Но всушност, заслепен од власта и омразата кон патриотизмот на сопствениот народ, потпиша договор во кој Република Македонија не е во предност ни во една точка од истиот. Единствената обврска која ја има Република Бугарија, согласно тој договор, во суштина не е никаква обврска. Имено во членот 2, став 2 од договорот за добрососедство стои обврската за Република Бугарија, која гласи: Бугарската страна ќе го сподели своето искуство со цел да ѝ помогне на Република Македонија да ги исполни неопходните критериуми за членство во Европската Унија и ќе ја поддржи Република Македонија за добивање на покана за членство во НАТО, согласно соодветните одлуки од средбите на врвот на НАТО. Во суштина, ова не е никаква новина и ова не е никаква обврска за Република Бугарија, бидејќи нема никаква промена и во досегашниот став на Република Бугарија. Ваков став и досега имаше Бугарија, исто како што имаше и, на пример, Естонија и Данска. Со овој член од договорот, Бугарија вели дека ќе се согласи со одлуката која што ќе биде донесена од страна на врвот на НАТО.